Вчера пред спомен бистата на воениот пилот Игор Ѓорески Хектор во Гевгелија, неговите најблиски роднини и пријатели, како и делегација на Општинското здружение на Сојузот на борците од НОВ и граѓани, нивни поддржувачи, со положување свежо цвеќе му оддадоа почит на својот сограѓанин. Игор Ѓоревски беше член на експедицијата Алтеја, составена од 11 македонски мировници кои на враќање од успешно реализираната мисија во 2008 година настрадаа во хеликоптерската несреќа кај Катлановско Блаце. Постхумно капетан Ѓорески беше одликован за воен воздухопловен ветеран и прогласен за паднат борец, а во 2009 година постхумно му беше доделена највисоката општинска награда 7 ноември за животно дело. Од името на Сојузот на борците и продолжувачи, денеска на овој свечи ден, не е свечен, помина 16 години од кога загина овој младо дете, наш чанец од сообраќајна хеликоптерска несреќа, од доаѓањето на мисијата која што била дадена од страна на Министерството за одбрана. Тој повод секоја година Сојузот на борците и нејзините продолжувачи на овој ден го одбележуваме. Тој е во програмата на Сојуз на борците од Народноослободителната борба. Пред 16 години е ставено во програмата и на овој ден ќе биде секогаш посетуван. Во услови на намалена видливост поради маглата, армискиот хеликоптер Ми-27 ја започнал постапката за слетување на аеродромот Александар Верки, каде се урна кај Катланово, на само 50-тина метри од последните куќи во селото Блаце. При падот на армискиот хеликоптер му претходела експлозија. Во несреќата немаше преживеани. Покрај Игор Ѓорески Хектор, загинаа уште 10 македонски мировници: подполковник Тони Спасовски, водник Александар Васиќ, водник Александар Тасковски, заставник Тони Давитковски, постар водник Јанко Шириќ, мајор Горан Ристовски, десетар Златко Велјановски, капетанот Бране Спасовски, водник Мики Ивановски и заставникот Славчо Василев.